Ајде да видиме како функционира се во средното училиште Лазар Танев. Колку тие покрај тоа што инвестираат во знаењето на учениците, ги учат и на меки вештини и сето она што им е неопходно за да имаме комплетен производ кој што ќе може да се вклучи на пазарот на трудот. На Скайп го имаме директорот на средното училиште Небојша Вуковиќ во моментов. Добро утро, господине Вуковиќ. Ајде ќе започнеме од најосновното. Кои струки во моментов се најатрактивни кај вас во училиште? Добро утро до вас во студиото, добро утро до гледачите на Македонската телевизија. Поздрав од Угостителското училиште во Скопје Лазар Танев. Угостителското училиште се работи на две нивоа, значи едното е 3-годишното образование. Тук имаме особено атрактивни занимања кои што се однесуваат на занимањата готвачи, келнери, сладкари, пекари и месари. И имаме 4-годишни занимања каде што се образуваат ученици кои што се во 4-тиот степен техничари. Значи, по атрактивно сега целата угостителска струка, сите угостителски занимања се особено атрактивни затоа што пазарот на трудот се расшири до таа мерка да не можеме да постигнеме да произведеме доволно кадар, особено доволно стручен кадар. Таа атрактивност многу споро и тромо се враќа меѓу младите. Младите повеќе како претходната соговорничка што рече, повеќе се насочени кон некои нови занимања кои што се особено поврзани со развојот на електрониката и со занимања поврзани со неа. Ние во правец на развојот на занимањата работиме интензивно. Се настојува да се прикажат тие занимања пред младите, со приказот пред младите, со практичното излегување пред учениците од основното образование, се создава веќе една клима во која што имаме изголемен број на ученици, да речеме во последните 2 години за 140 ученици повеќе имаме во училиштето. И колку од учениците по завршувањето на образованието лесно се вклопуваат на пазарот на трудот? Сега би се поврзал со претходната соговорничка, значи ние тоа што го работиме во моментот е создавање флексибилен работник кој што ќе може да одговори на барањето на трудот и во наши услови на работење и при негова одлука за заменување од земјата, што е наша крајна цел, односно која што воопшто не ја почитуваме, меѓутоа тоа се индивидуални одлуки. Развојот на овие меки вештини што пред малку зборувавте, ние ги имаме од секогаш. Значи, угостителската струка е струка која што е зависна од комуникацијските вештини на кадарот кој што работи, на интерперсоналните вештини, од вештините на активно слушање. Значи, не може угостителот да не ги послуша и сослуша клиентите, односно гостите кои што доаѓаат во угостителскиот објект. Организацијските вештини се исто така оние кои што децата ги учат во време од 3 години, односно 4 години додека се во училиште, да не ги набројувам сите до крајните оние нивоа на професионализам. Тоа веќе го работиме заедно со нашите работодавачи, значи нашите ученици излегуваат во реалниот сектор за време на нивната практична обука и се стекнуваат со нивото на професионализам кој што им е неопходен за да излезат на пазарот на трудот. Сега пазарот на трудот Предно кога прашав Катерина дали можеби со зборувањето или актуализирањето на поседувањето на неопходноста на поседување на меки вештини се враќаме некако чекор наназад во однос на она што сме го подзаборавиле, бидејќи фокусот последниве години го ставаме на продуктивноста и знаењето. Како и ви оди одрака еве како професори во однос на работата во стекнувањето на меки вештини со учениците? Јас би го избегнал моментот дека образованието е тром систем. Напротив, особено во последните 20 години е особено флексибилен и прилагодлив кон промените што настануваат на пазарот на трудот. Значи, немаме никаков проблем, особено кога ќе кажеме дека ова што се смета денеска како меки вештини е карактеристика на нашата струка. Значи, и професорите, и учениците го разбираат значењето на постоењето на еден флексибилен однос кон тоа што го бара пазарот. Многу е поважно можеби да се работи на тоа целиот образовен механизам да се прилагоди кон
локалните, односно кон државните интереси, не кон меѓународните случувања, може да се следи времето, треба да се следи тоа, далеку од тоа дека не треба да го почитуваме тој момент, меѓутоа она што е најважно за нас е македонското стопанство и одговорот кон тоа македонско стопанство да се произведе кадар кој што ќе одговара сосема на барањата и потребите. Нормално е да се разликуваат барањата и потребите на различни пазари. Развојот на самиот пазар и неговото ширење зависи од многу елементи, па и од државниот елемент кај нас во моментот. Образованието, особено нашето угостителско училиште, настојува да одговори на барањето на овој пазар на трудот. Еден од примерите ќе кажам дека ние имаме веќе соработка со повеќе од 60 компании во Скопје и во државата. Во секојдневна комуникација сме со тие компании и нас коректура не врши токму стопанството директно со учество во нашето работење. Споминавте дека вашите ученици по завршувањето на средното училиште се веќе готов кадар кој што може да се вклопи на пазарот на трудот и тоа многу лесно го прават, но исто така реалност е дека голем дел од нив малку се задржуваат на домашниот пазар на труд и брзо заменуваат во странство затоа што велат таму платите се многу повисоки. Како ако еден образовен систем инвестира во учениците да ги пропуштиме? Што е она што треба да го направиме за да ги задржиме дома? Па добро, тоа е сега веќе прашање на реалниот сектор. Значи, тука имаме ситуација во која што ми се чини дека токму оној висок кадар, менеджментот, односно менеджерскиот кадар, предприемачите, собствениците на објектите не одговараат соодветно на потребите на работниците кои што се појавуваат во нивните објекти. Не е веќе платата, односно висината на личните приходи, прашање на одлука за заминување надвор, затоа што ние во добар процент се приближуваме барем кон блиската околина, значи онај западен дел од Европа кој што ни е поблиску. Не одат луѓето веќе надвор заради парите, не е тоа моментот кој што ги одлучува, туку е повеќе односот на менеджментот во рамки на објектите. Онаа крутост која што ја имавме во минатите 15 на 20 години, се уште владее во нашите објекти и таа треба да се надмине. Мислам дека сега исклучително многу треба да се работи на прашањето на промени во менеджментот на објектите. Овде морам да кажам дека при нашето присуство во објектите се следи дека менеджментот не ја покрива теоријата и праксата. Значи, она што се изучува во образованието не се практикува воопшто или не во целост и се преминува на индивидуални ставови во тоа како ќе одлучам, така ќе биде во угостителскиот објект, што е голема грешка. Значи, принципите на менеджментот, особено во делот на принципите на ризикот, се управување со промените, а тој дел менеджментот многу слабо го користи. Повторно доаѓаме до тоа дека работодавачите треба да инвестираат во среќата на своите вработени и сега да го заокружиме разговорот колку вашите професори во вашето училиште се среќни кога доаѓаат на работа. Колку вие како директор на училиштето ги прашувате, комуницирате со нив и ве интересира дали вашите вработени се среќни кога доаѓаат на работните места? Не треба да ги прашате, треба да се работи на тоа прашање. Значи, јас се обидов во минатите 2 години да направам клима на колегијалност и на заедничка соработка. Ги ослободивме стегите што ги имавме во колективот, оставивме да изградиме заеднички принципи и кога човек ќе изгради заеднички принципи, тука веќе нема отстапување. Значи, отстапувањето доколку настане, тогаш оди самиот против себе. Во таа слобода искреиравме работење кое што даде голем резултат и голем успех. Секојдневно се работи на надоградување на тој механизам, не се отстапува и не се враќаме назад. Оставено е колегите кои што работат во нашето училиште да придонесат на соодветен начин и ви кажав еден од резултатите со кои што ние особено се гордееме, за 2 години имаме 140 ученици повеќе. Освен тоа, учениците се стекнуваат со можност за подобро аплицирање во подобри објекти во градот и во државата. Да речеме, тука се
на листата на објекти големи компании со кои што директно имаме соработка, а во целост го подржуваат работењето на нашето училиште. Создадовме клима и со 9-то оделение, се извинувам, значи направивме една вертикала на основното со високото образование. Тешко е работењето во вакви услови на поставување заеднички цели и вредности на тоа работење, меѓутоа пак ќе речем, кога ќе се изградат заеднички принципи и начини на работа, тогаш нема отстапување од тоа и резултатот е видлив. Ово што го кажавте, прво ми е драго што го слушам, а второ оди секако во прилог на следниот разговор кој што го имаме во студиото 3 на МТВ со соговорничката. Ви благодарам многу за гостувањето во Македонија на утро, па и вака на Skype. Посакувам успех во работата и се радувам на убавите резултати. Благодарам, господине Вуковиќ. Ви благодарам многу на вас и поздрав уште еднаш.